Јас сум толку сигурен дека ќе успее референдумот во Република Македонија, што одговорот е да, ќе заминам. Ако не успее референдумот во Република Македонија, тоа значи дека едно од најсериозните гаранции за едината на мојата земја јас не сум успел да ги постигнам, убедувајќи го мнозинството од овој народ. Но толку сум сигурен дека референдумот ќе успее, немам дилема да зборувам и вака афирмативно во овој дел, заради тоа што очекувам сериозни проценти, преку 75-80%, 85%, согласно тоа колку ни се процентите за НАТО и за Европската Унија.